Што мислите за Сорос? Сорос е организација општествена која што прават со сие заедно што сакаат. Што мислите за Сорос? Све најдобро. Мислам дека пропагандата за антисоросоизација е една дискриминаторска политика која што практично сака да направи некакво исклучување на оние кои што сметаат дека општеството треба да се гради како слободно општество, општество на граѓани кои што имаат поинаков концепт од оној кој што е детерминиран преку политиката на оваа земја во овој момент. Не, не, не можам. Добро, извини. Ај, молим те, остај. Која телевизија? Од Цивил сме. За Сорос, ништо лошо. Ни добро, ни лошо. Добро. Зашо мислите? Па така дека не мислам лошо. Прашање? А, не. Што мислите за Сорос? Па што да мислам, некоја организација таму, да ти кажам, луѓето се запознаени, ја не сум многу, ама гледам дека прават проблеми и така, што друго. Зашто мислите? Па проблеми, еве ги тие демонстрации, но друго кажуваат дека се од Сорос, нашите, а друго не знам да ти кажам. Така е. Јас сум дел од таа шарена револуција, не е точно. Јас динар не сум зела од Сорос, а тоа го правам против моменталнава влада што е. Незадоволство, ништо немаме, нема работа, младиве се иселуваат. Која перспектива ние гледаме во нашава држава? И оваа темна состојба што е сега. Значи, комплетно мислам дека Сорос не е виновен. А нашава влада, мислам сега моменталнава влада што е, сите работи негативни кои што не ги остварува, смета дека е се некој виновен. Сите им се виновни нив.